Blagoslovene je carstvo to, na Otec, Oti, Sin, Oti, Sveti, O Duh, sega je se kogaš, i vosite vekovi. Amin. Vo mir na Gospoda da se pomolime. Спасение на нашите души, на Господа да се помолиме. Господи, помилуй. За мир на целиот свет, за добросостојба на светите Божји Цркви и за соединување на сите на Господа да се помолиме. Храм и за оние кои што со вера побожност и со страв Божи влегуваат во него на Господа, да се помолиме. Господи, помилуй. За блаженешиот архиепископ Охридски Македонски Михаил, за честното презвитерство Христа дјаконство, за сиот клирис и телуѓе, на Господа да се помолиме. Господи, помилуй. За благочестивиот и христолюбив народ наш, за нашата држава Република Македонија и за секоја правоверна власт и началство во неа, на Господа да се помолиме. Света обител, за секој град земја и за оние кои што со вера живеат во нив, на Господа да се помолиме. Господи, помилуй. За благорастворување на воздухот, за изобилие.